Дежурен ликар од службата за итна медицинска помош од Ресен утрово околу 5 часот и 30 минути пријавил дека е донесено во службата повредено лице пошто ресенската полиција излегла на терен и утврдила дека се работи за 26 годишен ресенчанец со иницијали ДК кој бил примен со убодна рана во пределот на стомакот нанесена од ладно оружје нож. До незгодата дошло околу 5 часот во ходник на зграда во Ресен на што претходила расправија. Имено повредениот со свој другар околу 4 часот изутрина отишол во стан во зградата каде се одвивала матурска прослава, пошто започнале расправија со две лица од Битола присутни на матурата. Расправијата завршила и тие се заминале, но час потоа повторно се вратиле и од ходникот на зградата телефонски ги повикале битолчаните да се симнат во ходникот, каде повторно избила прво вербална расправија па физичка пресметка. Во еден момент, 20 годишниот ХЗ влегол во станот каде што биле претходно, зел кујински нож со себе, и со еден удар го прободил повредениот во пределот на стомакот. Веднаш потоа, лицата од Битола заминале од местото на настанот и се упатиле во непознат правец, додека повредениот е пренесен во службата за итна медицинска помош во Ресен, од каде што заради карактерот на повредата, веднаш е пренесен на хирургското оделение при клиничката болница во Битола. Набаргу се фатени и приведени 20 годишниот ХЗ, 21 годишниот С.И. и 17 годишната П.А. сите од Битола, со кои што во полициската станица во Ресен се обавени разговори. По целосно расветлување на случајот, против учесниците ќе бидат поднесени соодветни пријави.